Над 40 играчки беа дел од првиот стручен субир за детска играчка кој го организираше детската градинка Стибо. Истиот се спроведе по распишање од повик за изработка на играчки, кои беа изложени во рамки на субирот кој се одржеше и едукативна работилница. Директорката Наташа Мусева посочи дека идејата доаѓа како резултат на секојдневното користење играчки и дидактички средства во детската градинка. Е за прв пат во нашата детска градинка, Стивочти, промовираме еден настав, кој што е стручен собир за избор на детска играчка 23-та година. Играта, како е поздрава од некото, играта е посвежа и од водата, затоа најчесто ние во детската градинка именуваме игри со децата. Овој прв стручен собир на добра играчка се одржува како изложба за оригинални играчки и дидактички средства. Чисто автори се работниците од нашата предучилишна установа, тоа се стручните работници и соработници, воспитувачи, негователи. Играчките ги изработија вработените од сите воспитни групи, а жири комисијата избра три најдобри игри за деца на возраст од 2 до 6 години и една игра за деца до 2 години. Наградените добија скромни подароци. Играта е единствената можност за нас и за децата да го спознаеме најдобро светот низ детските игри и низ детските очи. Оваа средба ја реализиравме и се одвиваше со помош на членови на организационен одбор и членови од жири комисијата. Имавме доставено своји критериуми и тоа се самата игра и играчка да има оригиналност, мултифункционалност, атрактивност, практичност и секако безбедност при работата со децата. Од детската градинка истакнаа дека се надеваат оти ова ќе прерасне во традиција и ќе добија пошироки размери. Идејата и реализацијата е поддржана од Општина Штип и Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гуце Делчев Штип.